Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Ми представува чест да изјавам дека реализираме уште еден капитален проект за Делчево, односно реконструкција на салата во спомен домот Таснум. Конечно го добива сјајот и култното место на културата во градот Делчево, тоа е салата во спомен домот Таснум. Реализираме проект во висина од 9,6 милиони денари, кој што е финансиски подржан од Министерството за култура. Проектот опфаќа повеќе градежни активности и интервенции, од кои што ќе спомнам само неколку. Уште на влезот ќе имаме пристапна рампа за лицата со попреченост, ќе се реконструира подот, ќе се реконструира плафонот, ќе се реконструира електричната инсталација, ќе имаме изградба на простори кои ќе служат за гардеробери, нови простори за машинскиот парк, нови простори за тоалети кои што досега ги немавме и други интервенции со кои што салата би го добила оној свеј вистински кој што го заслужува за да градот Делчево може да ги одржува настаните предвидени овде. Ова е доказ, уште еден, за нашата максимална посветеност на работата, каде што чекор по чекор и по приоритети ги решаваме сите наталожени проблеми во изминатите години, доказ за мојата максимална посветеност како градоначалник на работата, доказ за максималната посветеност на мојот тим од Обштината, со кој што реализиравме огромен број на капитални проекти во Делчево, но не застануваме овде, продолжуваме со уште посилно темпо за да реализираме уште поголем број на капитални проекти, се со цел да го направиме Делчево, едно поубаво и попристојно место за живење за сите наши сограѓани. Моја општина. Македонски медија сервис mms.mk.